Ова е еден фотосензор направен на универзална печатена плочка. Со два транзистори е фотосензорот и еве го овде преработениот транзистор кој служи како фотосензор. Излезот на релето е приклучено на еден обичен дигитрон од тие најевтините, преработен за да служи како дигитален бројач. Сега ќе ви демонстрирам како работи ова фотореле или дигитален фотобројач. Сензорот е овде и сега е нагоден да биде исклучен кога интензитетот на светлото е ваков, каков што е во моментов. Ако го покријам сензорот или ако му ставам сенка или ако се намали светлината врз фотосензорот, тој преку транзисторите ќе го вклучи релето, а контактите на релето ќе дадат еден импулс на дигиталниот бројач. Еве сега ќе ви демонстрирам. Е. Така, ова фотореле е искористено како дигитален бројач на светлосни промени, така да ги наречам. Ова може многу лесно и ефикасно да се искористи во индустрија за броење на готови производи, да речеме, на една фабричка лента или за броење на посетители или за броење на разни работи. Во суштина, тој брои светлосни промени. Сега е фотосензорот на светло, кога ќе го покријам, се намалува светлото што паѓа врз фотосензорот, тој дава импулс, релето вклучува и дигиталниот бројач одбројува за еден. Интересно е што овој дигитрон, преработен како дигитален бројач, може да брои во онолку единици колку што ќе му зададам. Да речеме, може да брои директно колку чинат производите кои што поминале низ лентата. Пример, еве, ако еден производ чини, не знам, 111 денари. При секое отчукување, тој број ќе се зголемува за 111. Пример, 111, па 222, па 333 и така натаму. Еве, на пример, сега на дигитронот искуцав една сума од 111 денари. При секое светлосна промена врз сензорот, оваа сума, овој број ќе се зголемува за уште толку. И тоа е практично, да речеме, ако некој производ чини, на пример, колку што ќе искуцаме, во овој случај 111 денари, евра, било што, и при поминување на одреден број производи, односно при промена на светлото врз сензорот одреден број пати, таа сума од 111 ќе се зголемува за уште толку. Еве, сега ќе ви демонстрирам. При секоја промена на светлото врз сензорот се зголемува за 111 во случајов. Многу ефтино направен дигитален паметен бројач од еден обичен преработен дигитрон. И се разбира, фотосензор направен во домашни услови и ова фотореле направено со два транзистори.